ќе се воздржам од сите коментари кои што се однесуваат и во делот на етиката на известувањето на новинарите по однос на мојата улога или било што поврзано во изјавите во медиумите со мене, затоа што одговорно тврдам, со исклучок на делот професионални медиуми, многу од медиумите не ги почитуваа основните етички правила на известување во новинарството. Ќе биде прилично несимпатично јас сега да ви се правдам за некои информации кои што вие претходно сте ги преудицирале во јавност.